Здраво си, тост, мен е Дмитри Мастер и ово видео, как ще гледат по наслод, продължуваме со Minecraft Survival сериалот. Пред да почнем да ви кажем дека има неколку промени, мислам, не много големи промени, но все пак има мали промени што ги направив измеѓу епизоди. Така да во денешното видео ќе пробам да ја завршам кучето за градење, но за декорација и такви работи, за внатре се да средиме, тоа има уште многу работа, но од надвор цела треба да ја средиме во ова видео. Така да ете, останете до крајот ако сакате да видите како ќе испадне кучето. Исто така оставите лайк и субскрајб ако ви западна видеото, за да не биде предолго интрото, одиме одма во Minecraft. Епа дечки, како што гледате, еве сме во Minecraft, каде што застанавме. После ќе ви ја покажам кучето, но прво негде слушам мобови, изгледа се тука под нас. Леле, а да, собрав храна, значи тоа ми беше најважно за оваа епизода. Собрав некако месо, затоа што немам веќе храна во кучето, и ако не го собере во месо или било што за јадење, буквално немаше да преживеам. Така да, ајде, колку можам... Оке, тука, а да, тука нешто заградував. И еве, веќе може да видите кучето, но детално ќе ви ја покажам од кој ќе преспивам. Ајде, е супер. Ајде сега да почекаме. Иначе оставите лайк, субскрајб, како што кажав. Оки, шо се случи... Леле, дали... Леле, ја мислам некој у кучите дека има. Оки, најважно. Да ви покажам, значи, еве, гледате колку работи сменив, значи, од... Ај, шо бараш ти тука? Шо... Оки, немаш ништо што ми треба, така да... Ајде, чао. Е, така, супер. Значи, гледа тука направив една преграда и тука. И има горе дрво поставив. Тука има како мал пат и тука ово го знаете, значи со собите и такви работи. Е, да проверам да не има некој тука, некој моб. А, нема, нема. Добро. Е, па не знам откај може да биде тоа што се слуша. И со тука ово го знаете. Е, сега, ова, да и ова го знаете од минатата епизода, еве гледате. Но, што имам промени? Значи, тука има скали, еве во овие соби. Тука, и има горе промени. Значи, ова тука исто ќе биде. И тука има спрат за како подкровлје, нема да биде баш спрат. Тоест, има скали за подкровлје. И таму ќе биде малце по-мал просторот. И таму, за да не правам подрум, одлучив дека нема да правам подрум, но ќе има... како се вика, значи подкровлја за да оставам работи, мислам, може и за некои други работи, не е важно, но ете, за тоа го одлучив, а ке нема подрум. Исто направив тука, гледате, за два блока со дрво направи вака, како стубот да е наваки, исто и овој стуб, и од тука ќе почнува вака кровот се до таму и до тука. Но нема да биде онака класичен кров како вака скали догоре, додека не заврши кровот, додека не го направиме, но ќе има например вака скали, уште два блока нагоре и после пак рамно, значи ќе биде нешто измеѓу класичен кров и помодерен. Ќе видите ако го направиме, но како што зборувам вака многу, нема да го направиме и затоа одма да одиме доле по материјали. И за оваа епизода заборавив да одам по дрво. Е, сега да видим колку дрво. Океј, знам дека имам два стека и ова мислам да ќе не биде премалце. Но ајде да видам, може би ќе одам во оваа епизода по дрво, може би и во следната. Значи првен за еден стек да видиме. Аха, ево не треба. Шо, чекай само малце, ево. Уј, два стека. Значи, од три стека дрво, два стека скали. Тоа е добро. Хајде сега одиме на втори спрат и да почнеме кровот да го правиме до негде. Че умрам јас уште малце. Или да не почнам одма со кровот, да завршам во тука. Епа, дечки, не знам до кај застанав. Да, ви кажав дека сега, значи, да не опочнуваме одма кровот, така одлучив. Затоа што мислам дека ќе биде по-добро, ако првен ги направиме овие вака, е тука прозорците, значи се ето до тоа таму како треба, и после тоа
Затоа што ако биде готов кровот, се не знам колку се гледам, затоа што има светло, ако биде готов кровот, а тука ако имам вака оставено, ништо да нема, малце ќе изгледа неубаво. Секој јас ќе го направам, но првен тоа да го направиме па после кровот, така да ајде да земам материјали, најнабрзински. Уу, чекај, мислам имав стакло. Добро, имам еден, ама имам фуште. И тука, кога ги направив? Ок, јас сум направил многу стакло, но некојаш ќе се искористе, не е проблем тоа. Еве, тука, за почеток одма да ставиме вака, е, супер. Тука не може да се ставе. Ајде, шо направи? Значи, евака, е, супер, и тука, ајде, да, е, супер. И сега, значи, цело ова треба со скали да се направе, а ни нема да имаме дрво ни за кровот, ни за ова тука со прозорците. Затоа, изгледа во следната епизода, ќе го направиме тоа, затоа што нема да имам дрво, ќе мора да одам да цепам. Оп, супер, е, добро, и горе, шо направи? Може би треба и да ги скратам прозорци за тоа што, у ствари шо, супер се ве не се преголеми, таман се, како доле исто ќе биде, па супер. Ај сега па треба да скачувам, ах колко е тешко воја кога, ем немам храна, ем немам ништо за качување, ништо немам. Евака, супер за сега. Да, и некоја посебна епизода, сакав да ви кажам, дека ќе направиме само за едно, а тука цел да го изравниме убаво. И таму ќе градиме други работи, па не знам, за коњи оставање, па фарма, па нака. Тоа се што треба, затоа што ако е вака, горе-доле секој блок, не изгледа убаво, барем мене не ми изгледа убаво и затоа нема така да го правиме. Оп, супер. Е, сега дечки, вака, јас размислив и само да ви кажам, и поарно би било цело воа тука да го направам со убрзано, значи тоа во монтажа ќе го убрзам, затоа што ако цело видео биде како ги поставувам овие прозорци ќе биде досадно, и затоа поарно е да го убрзам видеото, и после кога имам нешто да кажам или не знам што, тогаш нормално секи си биде, така да уште воа да го ставам, и се гледаме кога ева сето тук ќе биде готово. Епа, дечки, како што ви кажав, еве, значи, се е готово. Еве,
Наму до тука негде, значи цело го завршив, но имаме уште многу работа додека се не биде готово. Така да, е сега, да видам само доле како ни е направено. Значи доле ни е исто овака направено. Се не знам дали собата, само малце, дали собите горе тука, да ги направиме исто како и долу. Или нешто да сменам. Јас мислам дека побаво е да ги направиме собите исти. Па ако треба нешто ќе смениме. Е сега само да видам доле како е, дали е... Аха, од внатре е тука ова. Па добро, може да се среде. Е сега ова тука немам да го обрзам, затоа што малце работа е, не е ништо страшно. Авака, исто и тука и горе. Да, и блокови, овака блокови и тука. Супер, тука ќе ставиме врати и тука исто така ќе направиме, овака. Супер. Само мислам дека нема да не стигне дрво, затоа што земав еден стек. Да, значи еден стек потрошив дрво од оние oak log. Да, oak log, значи еден ваков стек потрошив, т.е. не, ова ми е од првиот стек и имам уште еден стек за цело ово да го завршам, така да не верувам дека ќе стигнам. И сад тука не знам дали да го направиме ова вака цело со дрва или да ставам прозор, затоа што доле нема. Така да вака ќе го направиме, но ако затреба, нормално одмак ќе ставиме. Имам стакло буквално... повеќе, многу, 10 пати повеќе стакло имам од колку што имам дрво. Не знам дали тоа грешка сум го направил или не знам стварно како го направив тоа. Но поарно е да се има повеќе од колку воопште да се нема. Ете, стаклото ќе ни послужи убаво. Ајде, воа на брзински, вака. А, супер. Е, сега, за оваа соба не знам како да ја направиме, дали само да проверам за тоа што... Не запамтив како се направени тук собите, само да видам. Ајде, продолжуваме, уште еден зид и треба да направам мала пауза, не е ништо страшно. Вака, леле, ќе ни треба уште дрво. Најголем дел од кучата ќе ја правам измеѓу епизоди, затоа што тогаш имам и повеќе време, значи сега треба да пазам на времето, да не биде предолго или... Прекратко видеото, па после може батеријата да камерата да снемам батерија, шо зборам. Значи камерата може да снемам батерија и такви работи, а кога не снимам, значи имам многу повеќе време и можам се тоа да го средам без да гледам дали времето е предолго, прекратко и такви работи. Имам уште скали, па не знам зашто взимав, ама ајде. Хајде на брзинка, значи јас најголемиот проблем ми е тоа што многу зборувам. Добро, ајде, значи сега како ќе поставиме вратите? Епа вака. Па супер изгледа, а тука. Супер, во не мислам да ќе спадне волку добро, но изгледа одлично. Тука има ли негде да се ставе? Нема. Леле, значи толку сум глуп, шо имав околу 30-40 овакви, како се вика, значи месо, не знам како се вика месото, значи и јас, само да видам тука, ова е празно, епа, може го ставам да го испечам многу повеќе храна, че дава, однако јас пола го изедив обично, значи тоа е, значи не ми текнува, јас се, многу сум убрзање и... тоа го заборавим. Исто и тука вака ќе направиме. Ај, одлично. Три соби, добро. Три и тука тоа. Тука, па нема тука да има ништо. Значи, нека биде отворено. Да, зашто не, супер. Е, тука треба тоа да се заграде како и доле. Е, како тука. Тоа ќе го заградиме. И, да, и тука, значи, во го заборавим. Да, тука треба. Аха, значи... морам да одам пак доле по дрва. Мислам не по дрва, да направам дрво. Ајде, а како? А, тука. Веќе, значи не знам ни шо правам, не знам. Ужас. Ајде, само 4. Шо бе само 4? 16.
Pa dobro, ajde, 16, barem ne. Da vidim, da li, nema ni da ne stigne za vojama, nema vrska kako se treba ovako. Čekaj, znači, ovo tuka 1, 2, 3, 4 i tuka treba 1, 2, 3, 4 i tuka 5. E, super. Gore. Kako što kažem, nema da ne stigne. Uf, ajde i vojke opretvoram. E pa, u ova epizoda, znači, između epizode 100% Votuka se, tok je go sredam, znači ubavo Votuka, Votuka, vaka, vaka. Ne sam što zborom veće, će go sredam se, to ubavo su zidovi se, znači za sljedna epizoda, konečno, tok je bide 27. epizoda, to bi trebalo da bije 8. Znači ako se dobro, se jako je dobro, 8. epizoda treba da je završim, ako ići da posle 7. epizodi, vo 2. epizoda, mislim da kada je počinov ova kuća, posle nekoliko 6 epizodi, posle 6-7 epizodi, konačno da je završim ova pregolema kuća. No, ne znam što da kažem, no, najgolemiji problem je drvoto i hranata. Dobro, hranata ne je toliko golem problem. No, drvoto, to što nemam drva, ne ste svesni koliko je golem problem. Zato, ete, za jaz da soberam drvo i da prodolžim evo sljedna epizoda, će vas zamolim da ostavite like, subscribe i da napišite neki komentar. I ja se dečki, to bilo to za ovo video, se nadam da kad vi se dopadne, ostavite like, subscribe, a nije se gledamo u sljedno video. Pozdrav!